Викендов 26 и 27 мај, Планинарскиот клуб Љуботен од Тетово го организира 37-то традиционално искачување на највисокиот врв на Шар планина, Тито врв, на кое се очекува да учествуваат 800 планинари од повеќе земји. Овогодинешната активност на друштвото во рамки на нивната програма е дел од прославата по повод Денот на Европа. Во сабота, во периодот од 12 до 18 часот, на Попова шапка во сместувачките капацитети доаѓаат пријавените друштва, клубови, се сместуваат во капацитетите и се организира заедничкиот настан. На 19 часот е свеченото отворање, а после, веднаш после ова свечено отворање, во 19:30 е состанокот со координаторите на екипите, на кои ќе бидат детално објаснети условите за искачувањето и на кој состанок ќе се доделат дипломите на учесниците. Нормално, во вечерните часови е потоа планинарското дружење и забава во хотелот Попова шапка. И рано наутро во недела, во 6:30, точно во 6:30, поаѓа колоната кон Тито врв. Значи, се одвива по Ваковска патека и тргнува во 6:30. Очекувано пристигнување на планинарите на врвот е некаде околу 11 часот, затоа што има доволно време од 1 час сите планинари кои што ќе го дојдат на врвот да уживаат во пејсажите и во сѐ она што врвот го нуди, и после тоа да се некаде околу 12 да официјално да тргне екипата назад. Со тоа што со самото тргнување екипата, на последниот дел од екипата се повлекуваат и безбедносните пунктови кои што се наоѓаат вдолж патеката. Околу 16, 16:30 се пристигнува на Попова шапка и со тоа настанот завршува. Можам да кажам неколку карактеристики кои што се потребни како информација за сите оние кои што се заинтересирани. Искачувањето е и само организирано по маркираната патека Ваков. Патеката е средно тешка, има вкупна должина од 14 километри во еден правец и висинска разлика од 1047 метри. Патеката се движи по тревна површина, по каменит предел и делумно е покриена со снег. Заклучно со 36-тото искачување, среќаваме бројка од 23.850 искачени планинари. Подготовките за настанот започнуваат најчесто околу 2 месеци пред настанот, каде што се испраќаат покани до сите поголеми планинарски друштва во Македонија и на Балканот. Оваа година се очекува да има посетеност од околу 800 планинари, од кои што веќе 600 се пријавени, кои што 200 ќе ноќеваат во хотел Попова шапка. Очекуваме гости од Македонија, од Албанија, од Бугарија, Србија, Косово, Босна и Херцеговина, Хрватска, Словенија и други европски земји. Оваа година настанот е дел од прославата на Денот на Европа, организирана од Канцеларијата на Европската унија во Скопје. Планинарскиот клуб Љуботен од Тетово на сите љубители на планинарењето им порачува да се приклучат кон искачувањето на Тито врв, манифестација која на едно место ги обединува планинарите и планинарските друштва од Македонија и цела Европа, кои имаат иста освојувачка цел, сите заедно да се искачат на Тито врв, на височина од 2747 метри.